Невероятна бройка, мога да смислям некој як специјал. Па чекај бе. Питка сабс, а Андрей да си го шиша репче. И ке ми шишаш? Па да, морам. Добро, чекај. Добро, не те шишам, не се секи репче скапано. Добро, веќе не ме тегни за косата. Ама Винкот ке набара да не шиша бе. Ке се криеме. Одме, ај. Тя се сокриеме, зашто Винкот на секаде ке набара, ај. Three hours later. Станувај бе! Здраво сите, дојавте ново видео. И значи сите очекувате на 5000 да го шишам лепот. Но нема, така е. Нема да шишам, може ке добијам дислайка, но не ме гаѓа, не го шишам. Да. Затоа што со лепчето веќе сме заедно колку? 8 месеци мислам, и затоа не го шишам. Се извинам на сите, но тоа е. Ако не ќете, вако сабскрибнете ми, што да ви кажем, не знам што друго. И... А ме забои мене, а? Ама не те забоев, ама... Знам си колку ќе ти биде убава косата како поведно, вака ти како на кромит. Знаеш што? Во право си, да. Не, брат, не мој! Значи, сечи видео, нема, ке почнем ке Винкот пак као се шишам. Значи, да, ке се шишам готово. Тоа е тоа што се пе. Одам да му кажам на Винкот, ај. Кој бе? Ало брат, ја готово, решив ке се шишам, да. Па, ајде, се гледаме ти да ме скратиш и да снимаме некој јако видео. Ајде. Прос. Там видео. Прави бе. Здраво си. Само си излов на ново видео, значи, ова е толку очекуваното видео, моето шишење. Ево Винкот. Здраво сите. Кај ти се можеш да се покажи ги. Не со овие. Glorious. Паѓа паниката голема. Ти сега плавата бе. Чема, значи пире, сега кец, двојка или тројка. Кец не, тоа не се шишам са. Добро. Значи сега само мацат вакова лепчево ќе го скратиш. Извади ти брат ова, а? Ова чекај. Оу, shit, брат! Оу, fuck, ова кида ја. Сега? Ова, чекам. Ова треба да е специјално, брат, од позади, со е. Че. Паника. Нема, живе, чекай, малце. Заврзи со тоа, до кај да му правам кат. Знаеш? Да. Тоа е добро, или пак све да правам. Не се кат. Колко е да се само Винкот од кога отидам ке него да скокат сеќа. Значи, овој ден го чекав уште од тој ден кога правевме кросбар челендж. Вие не знаете. Са бале станувам петок, среќен од 6 до 6 се смејам и као се будам. Кој шишам. Ево, вака до тука, добре? Таму? Да, ево. О, да го фатам, брат, чекай. Сега ќе смени магло по тука нагоре, а? Да. Ке ми шишеше бе да ме снима, Снима, не, чекай, стој. Чекай, значи, ова е тест број 1. Овие да видам. Се се окей. Да не со вие. Пај со тие. Не, со вие. Де мамо. Клауто тука сте. Така, стој малце. Да направиме еден тест, бре. Да готово шит. Исеков коса. Мојата коса, не. Ама бе, овие се саѓа, брат. Чекаме. Скапи се тие 10 дена, не. Значи, овие ќе одат во музеот на Македонија, дека со овие го шичавме репот на Андри прави влогови. Така да, идеме. Чекај. Брат, паѓа паника, ще ми се. Кажи се спогом, бре. Значи, колку 8 месеци. 8, оу, леле. 8 мислам бе. Новите сака да се шижам, нови сака да се Јас. шижам. Тоа ми е сон, брат. Ајде. Ја овие ножици. Главата, така. снимам и со ова, ако? Да, може.
Ај, спушти се уште малце. Еј, таман. Окей. 3 4 fuck. Не сече. Не. Не. Леле. Сечи, до, хајде. Братке. Не, го сам место. Уиси го, види го, брат. Чекай, како се овака? Живи се си то, брат. Oh my god. Holy shit, брат. Чекай, така. Леле. Oh shit. Ми падна влакната, моста. Лепчето мое. Леле, гледай ме што се фарба. Ова го читкаме, така или го чуваме како правиме? Твој идеја, брат. Тоест, твој... Кај ми е ластичето? Ти шишаш. Каде? Ево. Отам. Брат, чума се тој. Патам. Да има глата, жити се, брат. Леле, видете ви? Пише како што ме, леле од позади како сма. Oh my god. Моето е лепче. Леле. Се како сум од позади, како да се видам, бе? Позади, брат. Лошо сум? Жими се, брат. Можеш со ова да сидиш дома, брат. И да, сега нема гледате, ќе се покажам за некоја минута, сега ќе ги покажам сликите што ми ги направив, ги чував не знам колку месец, мислам, ги собирав така повеќе слики. Ќе покажам слики на секој така специјал што ќе правам. Па доста спорам, ајде да почнеме со сликите. Прва слика од Дарко Добревски, Иван Јовановски, ова е видео од Симона Ѓоргиева. Филип Јанковски, обожавам вакви слики кај што рачно се потрудиле, ти благодарам. Елвин Самани, Златко Паун, Владко Силјановски, ова исто така фотошоп е многу добро направен, секоја чест. Кире Петиров, Филип Марков, Дуле Ѓоргиев, Теодор Белчев, Давор С, Дарко Станков, Василевски Дарјан, Стефан Андонов, Ана Марија Дерилова, Андре Гушевски, Андре Марковски, Дејан Пановски, Благојче Митевски, Иван Тушевски, Боки Илиевски, Кристијан Димитров. Ова е стварно многу јак дизајн на мајца, бе. Според мене, ја дека поминавам од Photoshop, стварно секој чест браво. Наталија Ристовска, еден човек, бе. Ристе Беревски, Филип Паневски, Наталија Ристовска, Ристо Танев, Цунов Петар, Стефан Изиевски. Овие две слики немам име, се извинам кој да ми ги пратил, се извинам, не сум нашо име. Ана Јошевска, Оливер Ивановски, ушина слика од него, Стефан В, Давид Стојанов, Горан Алексовски и ушина слика од него. Овие слики од не знам од кога чекам да ви ги покажам. Ми ги прати едно девојче од Штип, стварно многу ми се убави. Прво гледате, ме гледаат на прожектор во школа. Видеото со 5 извици. Фала ви многу. Следна слика пише да прави влогови на нивните раце. Фала ви стварно многу, не знаете колку убава чувството. И третава слика е цртеж, фанарт, рачен фанарт. Пишува за недобиот јутубер. Фала ви многу, стварно не можам доволно да се заблагодарам. И последнава слика е многу јак цртеж, буквално многу јак. Тоа е од Никола Димов. Погледнете, македонската Justice Лига. И сега не можете сигурно, појќето може некој ќе го најде кој, ама сега ќе ви кажам кој сме. Бетмен и GP. И гледате го што кажува, абе брат кој ќе го едитира видеова. Сега идеме доле. Да Флеш е Боби, до него Девид Блек, лево од него сум ја. Пјата е Репот, не знам кој се познал. Над мене е Супермен или Винкут, а до Винкут е Боно. И сега да се појавам доста веќе. Значи конечно стигнавме 5000. Како вчера да беше Димов кој имав 3000, знам многу брзо напредуваме. Дури
и пред кога ја ставив слика на дека имам 5400 нешто, некои деца пишува дека сум користел хак. Не знам зошто. Единствената причина затоа што толку брзо не се накачуваат сабскриберите, зашто се потрудам во секој видео да правам подобри видеа. Тоа сам да го тегнам од мојата глава, зашто не ќе да се јашикава дека сум користел хак некој, не знам ни како се користи хак, не сум хакер. Сам да ви се заблагодарам на вистинските подржувачи, на вистинските фанови. Нема зборови, само нема зборови. Знам некои ме прашуваат дали ми ти е жал за косата, иначе што мислите за мојата коса, Не знам зашто многу почнав тоа да операм. Коста е обична коста, ќе порасне повторно. Иначе не ја фаќам пак во ред, вака ќе ја носам. Мојата цел до крајот на летото ми беше да стигнам 2000. Да, 2000 да стигнам. Така мисля пред да завршам основно. Пред да почне летниот распуст. Кога ќе заврши, пред да заврши летото, ја да имам 2000. 5000 имам. Заслужни за тоа сте само вие. Сега кој искача надолу со другарите, ме гледа, ме познаваат и дури се слика, тоа ми е најубавото чувство. Кога некој ќе ми каже во јавност, супер ти си видеата, браво, продолжи така. Да знаеш дека си создал нешто, дека другите те гледаат, дека си постигнал нешто, тоа е најубаво чувство. Иначе пред да се ишиша, буквално сите ми вика кога ќе се шишаш, кога ќе се шишаш. Не знаете што беше тоа, Физикот ми пукаше. Ако не сум ми вратил пораке, тоа е затоа што не сум можел. Само сум мавнал син, зашто ептен ми кочеше. А сега па откако кој си ишишов, ми вика кога ќе оставиш видеото. И тоа е тоа што сам да ви го кажам, уште еднаш големо благодарам за вас. Ова што ишишав косата, знам малце, знам немаше многу видеа претходна недела, може ќе нема другата недела, но направив некој план како да снимам видеа, кога да ги дитнам, кога да учам, кога да идам на тренинг и кога да вежбам. Знам ќе бидам многу во кнап, кој знае како ќе испадне, многу испомешав со зборовите, се извинувам ако ме сватив, треба што представам да кажам, дека направив план, но тој план ќе почнам да го применувам од другиот петок, за да го фатам да не ме сваќате. Се надам ќе ме сватите, значи може да искочи некој видео во текот на неделата, ама не ми се верува, може да има некој како моабетско видео, така нешто може да има. Дали сакате да снимам Would You Rather? Пишете ми доле во коментари. Ми текна идеја. Тоа може да биде, зашто ми е полесно за снимање. Тоа може да го има во видео. Ако сакате, обавезно, ако сакате вие, секако. И уште еднаш да ви се заблагодарам, многу го повторив ова. Сега ми се допадна видеото, ако е така, лајкнете, ако не, дислајкнете, сабскрајбнете и се гледаме во следно видео.